Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, која е прво за оваа работна седмица, во која ќе разговараме за два настана кои што се одржуваат во два дена, впрочем едниот настан кој што се одржа во текот на вчерашниот ден, а другиот настан кој што се очекува да се одржи денеска и е најавено од 20 часот. И двата настана се со политичка заднина, се разбирам, каде што се во првиот, како што и темата, како што ја огласивме за денеска, првиот се смета за протест за кудење на власта, а додека пак вториот, денешниот, е собир за поддршка на власта. Каде оди Македонија е прашањето, прашање кое го имаме поставувано во различни варијации во разни емисии. Она што можам да го издвојам за почетокот на оваа емисија, тоа е веќе за оној настан кој што се одржа вчера, каде што во организацијата стоја граѓаните за Македонија, каде имаше и политички партии, со предводство веројатно на СДСМ, потоа невладени организации, граѓани, сдруженија и останати институции. Во нивниот повик за настанот се велеше, кој што беше преведен и на, беше ставен и на македонски, а преведен и на албански јазик, што е различно од оној повик за денеска, каде што стои само македонскиот јазик. Вели, Македонија е земја во која демократијата е мртва, граѓаните се жртви на насилниот режим на Груевски. Целата држава е заложник на деструктивната политика на неколку луѓе, која ја носи нашата земја во пропаст, ги злоупотребува нашите пари и ни ги брка децата во странство. Ова е точка од која нема враќање. Чук на крајниот час за промена за слобода, ова е време за надпартиска граѓанска битка. Затоа во име на Уставот на Република Македонија ве повикувам, да, тоа е веќе во повикот понатаму, тоа воопшто нема потреба да се чита повторно, каде што се вели бараме оставки, бараме мир и слобода. Дојдете обединети да ја вратиме државата во рацете на граѓаните. Во повикот за денеска во 20 часот пред собранието на Република Македонија, додека пак вчерашниот се одржа пред владата на Република Македонија, денешниот е на булеварот пред собранието, се вели вака: почитувани, во овие тешки времиња кога Македонија е под сцениран напад за нејзина дестабилизација. Во овие времиња кога некои луѓе сакаат Македонија да не отвара фабрики, да не отвара нови работни места, да не гради инфраструктура, патишта и пруги, ВМРО-ДПМН е јасно сака да соопшти дека се спротивставува на сите сценарија за дестабилизација. ВМРО-ДПМН, како и секогаш досега, ќе се бори за стабилна, силна и економски развиена Македонија и нема да дозволи заради ниту еден личен или партиски интерес државата да биде втурната во правец кој ќе е на штета на секој еден граѓанин на Македонија. ВМРО-ДПМН е заедно со македонскиот народ, со сите граѓани, со албанците, турците, власите, ромите, србите, бошњаците и сите други, ќе излезе на голем народен митинг за поддршка на стабилна и силна Македонија. Потоа има информации кога се одржува и каде се одржува митингот и вели кон крајот, граѓаните на Македонија ќе дадат поддршка за силна Македонија. Тука сме за Македонија, ова е нашата демократска битка, битка за почетокот на нашите предци, битка за иднината на следните поколенија. Тоа се двете соопштенија, односно двата повика кои што ги има напишано на своите официјални Facebook страници за настаните. И ние разговараме токму за двете нешта кои се случуваат еден за друг во денови. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Прво би коментирал... Не слушате ли? Да, ве слушам, зборувајте. Прво би коментирал последните три збора од Телопот. Каде оди Македонија? Добро, ајде. Ако продолжи вака, оди во неповрат. Второ би се вратил на првите три зборове. Протест за кудење на власта. Не. Добре. Тоа беше протест за сменување на власта. Добре. Ама помирен пат. Трето, има огромна разлика меѓу вчерашниот и овој што денес ќе се случи протест. Јас се извинувам, прво требаше сакав да ви изразам посебно вас, односно лично тебе, едно огромно благодарност за вчерашниот ден. Фантастично. Така, да, ви благодарам. Ке, да не се ставаме, да не ме ставате мене денеска да премине емисијата, бидејќи не сум јас темата, ке си одиме на темата, но ви благодарам. Повелете. Разликата меѓу вчерашниот и овој денешниот е во следново. Може ли? Да. Разликата е во тоа што тоа беше најкултурниот протест, за разлика од поранешни или од оној што ќе биде вечер. Вчерашниот ден беше конгломерат на сите незадоволни во држава.
вечерашниот ќе биде еднопартиски. Разликата е во тоа што ние, за разлика од оној протестот што полицијата беше принудена да употреби сила. Mm-hmm. На вчерашниот ден пред секој полицајец имаше редар. Тоа значи вчерашниот ден не беше против полицијата, против владата беше. Вечерашниот протест се виде по подготовки. Во која држава се сечат семафори за да се постави бина? Mm-hmm. Глупост. Во која држава се става ограда за да не, за да се ограничи до каде треба овај присутните да бидат ето стационирани, да речам. Mm-hmm. Мене ми личи на логор, онде уште фали нисконапонска струја да никој не сме да напушти пред да заврши говорот на премиерот. Так. Што да кажам, од ова што вие го најавивте, граѓани за добра Македонија и така натака, еден ме испровоцира, се завршувам. Ајде. Ме испровоцира еден претходен гледач на друга телевизија, каде, како ќе ми објасни Заев каде да се обратам ако не добијам пензија. Јас ќе му одговорам. Ќе појди, ќе земи еден дел од Симеон Радев или од Конјаникон или било кој споменик. Тамо се парите од пензиите, што требаше чој тој и јас и овие сум веците. Добро. Ево, да речемо Тодор Александров би било највредно парче. Добро. Ви благодарам. Ви благодарам и јас за јавувањето. Ви посакувам убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Повелете. Каде оди Македонија? Тоа е многу тешко прашање. Се уште нашиот народ не знае што се случува кај нас. Повеќето не знам што се случува. Mm-hmm. Али ситуацијата е стварно, стварно лоша. Моје мислење е тоа. Моје лично мислење. Ја вчера која видов дека повторно се забранува на народот од Македонија да присутува во Скопје, присилено беа зауставени да не смеат да доаѓаат во Скопје. Дали тоа ќе се случи и денеска? Е, тоа не ми е јасно. Што се случува со Македонија? Бога ми, не знам. Не знам и се плашам. Бидите ми позабени, толку од мене. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Повелете. Здраво, Македонија. Повелете, ве слушам. Од Шипка Враковенци. Поздрав до вас. Поздрав и до вас. Вие, то кажавте и покажавте. Не само што се способен овде, во оваа емисија, и злоупотребувате се што може да се вика слобода. Вие бевте одречени вчера. Ама каде води вашето присуство тамо и злоупотребата на службена положба? Тоа е прво. Сега за темата. Тоа тек накрано ќе се види. Добре. Е, сега, за мене и двата протести се непожелни. Ноќна мора на секој граѓанин ќе му бидат. Зошто? Затоа што меѓународната заедница како креатор на сите овие настани предвиде и уведе политичка криза. Каква политичка криза, луѓе? Таа уведе терор над економијата, над правниот систем, над нормалното живење во оваа Република Македонија. Вие одлично прифатите и бевте извршители на најголемото зло во историјата на Македонија. Зло што се вика една независна Република Македонија да биде тероризирана, усогласена од меѓународен состав и луѓето кои беа присутни на митингот вчера. Мора да одам признание дека митингот беше добро организиран, дека беше нормален, дека се само немаше цел. Прочитани сте бе, луѓе, не може преку нашите 500.000 гласа да ги газите, да не плукате, да стигнете до нелегитимна цел. Рушење на човекот што цел свет го призна. По тоа што направи, што никој не е направил, ни па за наредните 100 години нема да направи. Добро. Затоа, вечер ќе видите што значи Македонија. Две третини од населението, која во нормални услови, во нормална изворна постапка, дојде до власт.
Добро. Не може да ви дозволи на ваков криминален начин. Завршувам само. Хайде. Кое прашањето е најважно? Немате збор. Дадовте збор дека ќе се вратите во парламентот, не го направите тоа. Дадовте збор, многу битно, дека нема да правите инциденти. Како може да ја реметите работата на владата? Нешто нонсенс у свето. Добре. Како може да реметите редот и мирот во Македонија? Добро. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Само да ви одговорам на првиот коментар кој што го дадовте. Јас тоа што вчера бев таму не беше на службена должност. Јас според Уставот на Република Македонија и членот 21 имам право слободно да се појавам секаде каде што сум, доколку не сум на службена должност и да го искористам своето право на граѓански активизам. Јас таму не бев со прескартичка, туку бев како граѓанин. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав, се јавам од Битола. Поздрав и до вас, повелете. Сакам огнетам време да ти кажам. Ајде. Ти честитам на вчерашната храброст. Може така напред и да падне оваа власт. Поздрав. Ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Ве замолувам да не стане оваа емисија муабет тема да бидам јас, туку да биде темата која што ја разговараме во секој случај. За прашањето протест за кудење на власта или пак собир за поддршка на власта. Каде оди Македонија? Добар ден. 0260-91-924, 0260-91-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате. Дали се слушаме? Добар ден. Дали имаме некој на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав, Огнен Николче Петриски од Кичево. Поздрав и до вас, повелете. Благодарам. Прво, честитки до целата македонска јавност, до сиот оној народ од 80 до 100 илјади, кој вчера покажа едно достоинство, еден почит и према државата, и према сите други граѓани, на еден мирен протест, да си го побараат правото и она кое нас ни се дешава 8 години. Закани, страв, запашување, финансиски односи, плати мали, не нахранети граѓани, за сите ни од се тоа што се дешава, зато излегува да искажат вистината, да си оди оваа власт. И тоа е јасно дека ќе се замени. Дали му одговара на претходниот кој збореше или не, кој фали оваа власт која веќе може ќе биде и циркус, а докажа како што е циркус, како што ги затворија во ограда. Во ограда, како да се во зоолошка градина ВМРО овците, тоа е голем страм и за нив. Значи, да ги затвориш, да не смеат да излезат од страна на митингот. Па тоа нека го видат самите граѓани, нека видат самите симпатизери што се дешава со нив. А ние како граѓани ќе останаме достојни. До последно ќе протестираме заедно сите македонци, албанци, турци кои сме притиснати од страна на оваа власт. Без разлика, 20 години ние знаеме само интереси. Дали седните или другите, али со овие немаме ни мир, ни спокој. Значи, сепак ќе собереме храброст и ќе донесеме граѓани кои ќе ни зачуваат државата, значи да не оди државата во погрешен пат, да си ја спасиме заеднички сите, заедно со Европа и заедно во Европа. Поздрав уште еднаш од се срце до вас, како медиум кои сте честни пред сите граѓани, без разлика кој што зборува. Свака ви час наставете подеднакво и против власт и против опозиција. Поздрав уште еднаш и се најубаво. Ви благодарам за јавувањето. Објективноста е примарната цел на медиумот, да известува и за едната и за другата страна, а граѓанинот сам да се го оформи своето мислење по однос на виденото. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. За прв пат, после 24 години, од осуствувањето Македонија излезе од темниот тунел. За прв пат. За прв пат Македонија, јас како пензионер ги добивам редовно пензиите и ми се узелимува пензиите. За прв пат Македонија има толка високи субвенции во земјоделството. Ја вчера не видов земјоделец на протестите, излегов да видам, не видов ни еден. Не видов ни пензионер, видов неколку пензионери кои ги познавам партиски определени и стари луѓе на 90 години кои по федерски ги носеа. Јас не можам да разберам да некој донеси 62, да работи 62.000 нови вработувања, околу 70 нови инвестиции и некој сега, например, да прави експертски влади, да прави и така натам влади. Па, значи, јас можем и ти да си направиме влада. Значи, треба се поштуваат институциите.
Значи, ако сака Мирчин да прави сперска влада, ако сака Геровски сперска влада, ако сака Начевска да прави влада на нифоманки, ако сада, ако сака вашата колешка Оливера да прави влада на лездейки, тоа е ни друга работа. Јасно ви благодарам за јавувањето. Знаете и самите дека вулгарностите не се дозволени во оваа емисија, не за тоа што ми е колешка личноста која што ја спомнавте, туку за тоа што она што го кажувате воопшто не соодвествува со стварноста и се смета за вулгарно. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ало. Да, ве слушам, добар ден. Вак. Фала што ме приклучите, прво. Повелете. Вчера се собира сите што не се криминалци на митингот. А денеска се собираат сите криминалци. Премиерот го избра на 2 мај криминалците. А сега ќе видиме колку криминалци ќе го поддржат. Ете, таа е работата. Све са со овие два митинга се со криминалот. Овие вчерашни пати повторам беа се собраа сите против криминалот, а овие се за криминалот. Нека се пребројат вечера да знаеме колку се криминалци во држава. Толку од мене. Поздрав до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Дали ме слушате? Да. Да, ве слушам, повелете. Само намалете го тонот на телевизорот за да не ви задоцнува гласот, па да може непречено да комуницираме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Да. Само ќе кажам дека... Да, да, зборувајте, ве слушаме. Да, само ќе кажам дека ќе поддржуваме протестите од вчера и дека овој криминал треба да се сотре. Пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Вчерашниот протест, не би го рекол митинг, протест беше величанствен. Со тоа што темна дамка беше, беа оние обструкции по патиштата од внатрешноста на земјава. Ме иритира на македонска телевизија, што никој пат не гледам, а случајно денес застанав една минута две, ме иритира еден професор универзитетски кој тврдеше дека немало такви работи по патиштата, валда беше слеп да ги види тие колони од автобуси запрени од полицијата или тој шлеперот каде беше во јужниот дел на Македонија. Градско, прилеп градско. Таму градско, наводно, тука нашол да се расипе. И уште повеќе ме иритира председател на полицијскиот синдикат кој ја правдаше полицијата за она и за интервенцијата неѓена во предходниот протест пред владата. Бидејќи го познавам човекот, тоа што вечно е председател на полицијскиот синдикат и дојдам до заклучок. Или е одличен синдикалист кој ги брани правата на полицијата, или е невиден полтрон. Пријатно, толку од мене. Пријатно и јас ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете, ве слушам. Вака, сакам да ви поздравам пред емисијата. Благодарам. И исто така можам да кажам. Да, да, ве слушам, зборувајте. Ве слушам. Има право да се љути, тука ќе се препознаат неколку души пред мене. Јас вака ви кажала. Да. Тоа е точно. Меѓутоа, кај ќе дојдат луѓе кои пред се и мораат да дојдат? Јас сум била во државни сестри. Тие што сакаат да дојдат и тие што не сакаат да дојдат. Кажам дека оваа власт, слушајте ги овие што. Зборувајте, господи, ние ве слушаме. Ладно. Дали имаме се уште комуникација со господијата? Веројатно не. Одиме со следната линија. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Дали сум во емисија? Да, во програма сте, повелете. Вака, протест за куда иде на власта и собир за поддршка на власта. Зборувајте, видосни гласот. Сега би кажал. Прво,
не сакам конотација неко да се дај, некој пред малце да осудуваше вие, виделеше од та страна. Тој што си го кажува своето име и презиме за сите да го знаеле. А дали се прасал тој зошто ние не го кажуваме нашето име? Затоа што тие што прислушкува, че ни дојда дома, че не уапса, и нас ни е страф од ова власт. Зато не си го кажуваме името и презимето. Меѓуто, ние сакаме да дојди време кога ќе си го кажуваме името и презимето на ваквите емисии. Друга работа што сакам да спомнам. Ајде. Само нека победи правдата и вистината. И мислам дека ние, со некој нас ни вели дека сме ние, а не тие, денеска случајно на училиште одам и кажувам вистината, дека се скратени часовите, дека ги уценува професорите, комбина дека се наредени од училиште таму дода. На вчерашниот протест никој насила никого не тераше. Сите отидоја доброволно. Меѓутоа, треба да се знае и ова, дека капата на Никола Груевски му е скроена и дека то джубре треба да се измамине. Пријатно ви благодарам за јавувањето. Да, вие до многу добро знаете дека не можеме да дозволиме таков речник во емисијата, особено кога веќе станува збор за насилен. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушам. Значи, вчера беше, мислам дека празник за очите во Македонија. А денеска се знае, денеска ќе видат исто како во логор што ги терале во вагончина порано. Заградени со жица, ќе ги однесат, не знаат, никај терат, никај ќе одат, ни зошто, ни како. Ќе слушнат нешто, ќе ги вратат дома назад. Е, па се ја не коцени јавността, што е шо беше 17-ти, шо е 18-ти. Толку од мене. Поздрав до Македонија цела. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некој следен? Повелете. Да, ве слушам. Повелете. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ова што се зборит за луѓе што се во решетки заградени, тие луѓе борчат кај Груевски што им платил и море да прат све што ќе им речи тој. И не смеат да излезат. Вчера луѓе што беа за демократија беа отворени, кој сакаше да си од, кој сакаше да дојд. Тоа е разликата. А Груевски му е свршена работата. Све се знаит, све се виде. И поштено е да се замени. Толку имам. Ви благодарам за јавувањето, пријатно. Дали имаме веќе некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Да. Дали знаете што се случи во Дрегбитова, го затворија, заминаа сите за Скопје? А кога би требало да се затвори? Во еден час од затворија и го се замина за Скопје. А обично кога се затвора? Во 16. Во 13 го затвори и заминаја. Сакате да кажете дека нема веќе никој на работа во Рекбитова? Само оние што го државаат електраните. Аха, електраните. Само молим те и бројо. Добро. Ајде. Пријатно до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Не, вака сам. Шо е ваква работа што се догодува? Викаме Македонија кај чуди. Македонија никаде нема карови. Само може да тони вака. Се закачија 20 младинци, може да кажам, јас сум пензионер од постарата генерација, Груевски, Заев, и ние патиме сите, целата Македонија. Шо е ова? Да им дадат од една страна што зборуват најубаво од СДС, покритикуват Груевски, да стане да си бега. Павловски, Груевски критикуват за Заев. Значи, шо ви кажат, е тем лошо нешто. И сега да имаат оружие, едните и другите, то војната да стане. Да, и во парче Македонија
самите ќе се загубиме ние, самите, од несвести. Е, сега, друго, да ви постам прашање вас кој новинар, Огнен Јаневски, ама сакам да ми одговорите. Вака ви поставувам. Дали може да ги смири, имаме ние председател на државата? Има ингеренција, нема ингеренција право. Ела ваму, да ги викне. Шо правите? Едните злато парламентот и другите да може да се смири. Зошто нас да не мире ЕУ, да не мире ОПЦЕ, да не мире не знам кој, светските држави да не мират и на ваа гужва целата што се прави и станува терористи и дојдува. Па ако се продолжи ваква гужва се прави, тие терористи така сакаат ја. Па ќе не нападат, па уше на шкедлат. Мене ми е, јас кажувам, убаво домакински човек сум. Добре. Не сум, ни од КСДС, не сум, ни од кај ВМРО не сум. Ви кажувам најправилно човечки ко македонец. Ако ме сватите, ме сматите. Добре. Дали председателот ми одговор, не ми одговорите. Ке ви одговорам, ве чекам да завршите. А председателот да може да го направи тоа, да ги свика политичките партии и опонентите за да може да се помират на една иста маса, односно на одредена лидерска средба, но на претходната понуда од негова страна тоа беше одбиено доколку нема странски представништва. Ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Дали имаме некој на линија 02-60-91-924 или 925? Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Са јава вам одреса. Повелете, поздрав до вас. Вчера, после 10 години, сум бил јас во Скопје. Ама која се... Вие сте, повелете. Вам ви доцни гласот на телевизорот, не го слушајте, туку зборувајте во слушалка. Ајде, ќе го запрам вака. Ајде. Ќе го запрам. Да. И јас толку народ во живота не сум видел колку што имаше вчера. И никој мене нема натера сил да одам. Сам сакам да одам, требеше со автобуси да ојме, али ни стопира вчера са бајдето. Не мораме со комбина, а јас смена три комбина, во десеко стана комбината. А денеска гледам тука, ни ученици, на школу одат, мислам, се распуштија во 8 сатот, работниците во 1, во 2. Одресен се јавувате, рековте? Одресен. Велите дека учениците не се на настава? Ма каква настава во паркот така седат? Беа сабајле сад, дали беа таму или не, јас не знам. Али вработените во општина, све што имат на во државни фирми, све напуштено во еден и пол, во еден статот и се собра 6-7 автобуси тука трнати. Ти автобуси што требеше нам вчера да ни пуштат, забрана има, а денеска, јас мислам, не знам да ќе собери Скопје автобусите колко замина автобуси, не од Ресен, него од Битола. Так. Фабриките, мислам, фабриките затворат, не се работат. Стварно не е јасно. Мене баш не ми е јасно. Со сила власт не може да се држи. Времето дојде. А вчера јас, стварно она не го имам видено. Добро. Во Скопје не сум бил, може преку 10 години. И она што видов ми се повраќаваше, што се не познам јас, ни оние споменици, ништо што се направи. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Убав ден во Ресен ви посакуваме. Дали имаме некој друг на линија? Уште кратко ни остана. Добар ден. Добар ден. Да? Добар ден. Се јавувам од Охрид. Поздрав до Охрид, повелете. Прв пат се јавувам. Поздрав до емисијата. Благодарам. Емисијата ви е феноменална. Продолжите понатака. Благодарам. Само да ве информирам. Ајде. Исто и во Охрид се случува. Се денеска беше под присила со списоци. Се праја големи списоци со закани, по работни места и луѓето беа терани да одат присилно. За разлика од вчера, каде што народот ојде со желба, со срце и вчерашниот процес беше навистина, како што рекоа и многу пред мене, празник за очи. Да ве прашам само, дали во Охрид, например, за разлика од друг работен ден, денеска има намалено работно време, скратено работно време?
во школите децата беа пуштени порано и во неколку институции. Ви благодарам. Општината е затворена за информации, што мислам дека не е во ред. Так. И народот, мислам, крајно време е да пресуди дека ова што се случува го немало ни, не знам, во кое време и во која диктатура. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и до Охрид. Дали имаме некој друг на линија? Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Се јавувам од Свети Николе. Поздрав до Свети Николе, повелете. Поздрав до сите. Посебен еден голем поздрав, едно големо браво на присутните вчера што беа на протесто. Се виде револтот на народот колка е големо незадоволство. А они денеска нека се собират тие задоволните, ама и тие не се задоволни. Ама ете ке глумат дека се задоволни. Решетките се изставени от Битола до Екон збореше се излезеа народо. Сега за да не излезат, ке бидат уаргачи, натерани. Огне, незадоволството е големо. У која да била друга нормална држава, значи до сега ке имаше 100 оставки. А, у Бугарија се е дигнаа на протести само за покачување на цената на струјата и премиеро и министер за финансии си дадоа оставки. Кај нас народ останува од револт, од што не може ни месецо да си го помине за леб да си купе. Тија мува не ги лазе. Не знам кај ќе ја оде душата. Не знам, не ми е јасно. Од работа се враќам, минам преку школу. Преку школу, преку школски двор. Само техничките служителите што се само они седат у школата. Нити има деца, нити има наставници, никој. Велите дека, се извинувам, велите дека и во Свети Николе наставата е прекината порано? Да, да, Огне, да. Минам од работа на враќање од работа, минам преку школски двор за да се отивам до дома. Само техничкиот персонал беше во... Так. Да, значи, овоа со сила не се тера народ. Вчера беше празник за очи, значи секој што е револтиран и секој што си мисле добро на државата беше вчера. Добро. Со сите обструкции, со сите глупости што ни ги правеа по патиштата, ние успеаме да спасаме Скопје. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до Свети Николе, до вас и до сите останати гледачи. По однос на последните обвинувања од страна на граѓани од Ресен, Охрид, Свети Николе и од останатите места дека наставата била прекината порано, слободно може да се обратите до Државниот просветен инспекторат и да пријавите дека вашето дете може би се вратило порано од настава, доколку немало никакво сериозно образложение зашто е тоа направено. Доколку се потврдат како вистинити, одговорност ке треба да има. Јас ви благодарам за јавувањето и ви посакувам пријатен ден и се разбира со мирно, нека ви помине и ноките. Пријатно.